И здраво, дечки, добро дојдовте во моето видео на Стонин, ютубер и дечки, пред да го започнам ова видео преку, сакам да ви известам дека јас мојот канал Стонин Геймер го пременувам во Стонин ютубер, затоа што, нели, прво направивме само геймплеј, сега правиме и, нели, пренк колови, такви ствари, па заради тоа го пременувам во Стонин ютубер и дечки, правиме пренк кол на еден другар, Дино. Ќе му зборам, не знам, искрено, нешто што го паѓа од памет. Не се навртам. Шо правиш? Шо? Си не си гледа, значи, да знаеш сега шо ми се деси. Шо? Па, гледаш дека ти вртам на друг број, така? Не, бе. Па ти, мислам, од друг број, ти вртам на друг телефон, дека ми го крадат телефонот од Сити Мол. Како, бе? Така, брат, еден, значи, дојде еден, знаеш, да ме заводе со нож, ја му го дав телефонот и тој се тоа, знаеш, како бега, бе, знаеш, представи ти. Сакаш да те заводе? Да. Како, бе, брат? Така, брат, сега, да ме заводе. Ај, ако знаеш шо, бе? Не, бе, шо ти е тоа? И плюс украде уште два телефони. Како, бе? Така. Кои два телефони? А, и на мене, а тоа слушај што ми се дешава. Значи, сега ја се качувам нешто у такси, и сега таксистот му викам вози ваму, и сега ние скачаме на пешачки човекот тој, и ми влезе тој у кола, и ја почнав да бегам. Не лажи. Не лажи ми се. Леле, брат, како може тоа да се случи? А пријави полиција? Да, бе, да, ја сега сум дома. А мајка ти знае за ова? Да, не, не знае, да, бе, нормално знае човек. Брат, пред кога се случи ова? Тоа се случи пред едно 2 сати. Па зошто не ми кажа ниту еден? Па, бев во полиција, бе, дебил, као да ти се јавам. Не, брат. Шо ќе правиш да го не го најдеш, шо? Што? Ако не го најдеш, шо ќе правиш да ти го? Што, телефонот ако не го најдам? Да, бе, брат. Не знам, ќе видам. Ти, да ти сега, ако А те караат твоите, бе? Што? Не, бе, не, не. Ето толку. Добро. Добро. А, баш. Што сакаш да ме прашаш? А, сакам да те прашам, ова, знаеш дека тој плюс човекот малце ми исече тука на прстот. Не лажи. Жи ми се, бе. Како може да ти исече, бе? Така, и ти плюс зашто не се јавуваше преска на телефон, ја кога те барав? Не може, бе, брат, спие да ти ова. Добро. И знаеш како, леле, бе, телефонот ми го украла и ја таму трчав на Партизанска као мањак некој. Како трчаше како мањак да некој? Да, 300 на сат. Па, он не те фати да ти ова. Што? Он не те фати да ти ова. Па не, ти кажав дека се качив во такси и после со таксито налетавме пак на тој човекот, како, значи, ми се качуваше у колата, ја почнав пак да бегам и ти што не се јавуваше на телефон да дојдеш таму, тоа е друга работа, али ај. Па кај ја ќе стигнам, бе, да ти ова? Па до Сити Мол ти треба 20 минути, не, ништо поише. Па тебе за 20 минути ќе те убиеш да ти ова. Добро, ле, типа. Добро. Ти што кажа? Иначе добар си сега? Да, добар сум, добар сум, само ова. Аз нешто ме боли прстот, ама, брат, ај, гледај се после на YouTube, пошто ова е пренк кол, знаеш. Стварно? Да. Не, што правиш да ти ова? Престани со видео, бе, брат, си измушен за тебе, значи. Зашо? Па другар ми си да ти ова. Добро, ај. Ај, гледај се после, ај, чао. Ај, чао. И, дечки, тоа беше тоа за ова видео. Ако ви се допадна видеото, оставете лајк, шер и сабскрајб. Поздрав!